смисла. На улица не остави, срамота е ова што прават. Срамота е, значи, фирмата и да бегат сите. И шефици, и газди да ги нема. Срамота, значи, плати три треба да дадат, К15. Можеме двете плати да ни се исплатат, К15 евро да ни даде да не стане под заводот. И кој што ќе се снајде натака, И да се појави некој од институциите што е одговорен. Газдата ни е Хрватин и Германец, не можат да ги најдат и сега ние дека треба да се обратиме. Тука што не лажат дека има залепено нешто, на тоа има залепено само додека ни е договорот, нема ни на кој да се обратиме, нема ни на кој да потражиме, а ние платата треба да ја тражиме. Од газдата и од директорката, тие што потпишуваат, а тие ги никаде нема, ни да отворат, ни да се појават, а ние работиме 27 работни дена. Значи требаше за тоа да ни се плате, не плата, и награда и плата. А они пред одморо испудија пет души, затоа што така и одговараше. И сега нека ни најдат некој или нека ни кажат каде ние може да се обратиме, за да најдеме некој што треба да ни одговара за воа што сме работили толку денови, што на 40 степени на никаква од сите пот течеше. Како стока не гоне, ајде, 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 ајде. А пчиња и дававме да издржат на работа, да ги искарат налозите и на крај, додека сме на одмор, додека луѓето одмараа и мислеа ќе земат плата за да си платат струја, вода и телефон, они викат нема фирма, нема пари, нема ништо. Плата немаме пари, немаме средства да пуштиме. Сметката е у минус, не сте извадили комади. Оправдание е дека две фирми ни се напуштили. Тоа не се кажува у 5. Тие две фирми не може да напуштат 5 до 12. Додека луѓето се на одмор. Тогај зашо отказ си се даде на многу луѓе? Пред да останеме на одмор. Така е, точно. Од денеска. Од денеска ние сме тука, нема. Не доваѓа шефиците. Одговорност. Нема ни шефица, ни никој. А треба да дојде да ни отвори, да се земе стварите. Ако веќе не работиме. Ако веќе не работиме. А не да се кријат. Кога работиме добри беем, сега ги нема никаде. Ајде, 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 душта ни извадија. И шпиони да бијат на крај. Здравето ни го земаа. Излапаа ги парите сите. Сега, кој ги шишат кај се? Не е добро. Не, и ние имаме фамилии. Не чуваме ни стока дома. И за стоката треба храна. Они си ценат нивните деца, а нашите деца? Така е. А не да се кријат. Со полиција дома ќе отидат. Па не се плаша више на никој. Не е работа за плашење. Не е за работа. Не е за плашење работа. Работата да ни исправат, да ни исплатат, па кој да дека сака нека сваќа цвета. Да. Ништо не ми ги видат очите. На никој. Не мора иш да. Оти нив ми прекипало више. Јас се плакам за заработеното. К15 да ни дадат двете плати и да не стане под заводот. И одморот да ни го платат. И одморот. И одморот се плати. И одморот да ни го платат. Се да ни исплатат. Да дојде газдата лично да каже. Нека дојде лично да ни собере. Телефон, видео кол, каде го има тоа, да ти заврши фирмата преку видео кол. Да, треба лично да дојде со работниците да разговара, да каже до денеска. А ние потражиме, не можеме да го најдеме. Ние сме луѓе, не сме стока. Одмора нема да го платат. Го платат, се што има ќе платат. А не да Ние се јавиме на шефицата, прашаме ја шефицата за газдата. А газдата не сакала да разговара со нас, затоа разговарал со шефицата и со мајсториците.